Како што најавивме на почетокот, почитувани гледачи, на вечерашно овочествување, свое обраќање ќе имаат председателот на Македонската академија на науки и уметности, сите незадоволни елементи во Македонија и Одринско, и председателот на владата без на Република разлика Македонија на народноста, Никола Груевски. За извојување преку револуција, политичка автономија. Член 1 од Уставот над Моро, изготвен од Ѓорче Петров и Гоце Делчев. Ми представува голема чест и задоволство да ви се обратам на овој светол датум. Датум на кој во 1893 година во Солун, пред точно 114 години, е основана тајната Македонско-Одринска револуционерна организација. Ден на кој е официализирана револуционерната мисла за самобитност и независност на македонскиот народ. Од перспектива на денешното демократско живење, можеме само да им се восхитуваме на луѓето кои и во мракот на робството ја видоа светлината на својот идеал и целисходноста на својата саможртва. Денес, кога Република Македонија ја ужива својата независност, со право се сеќава и на овој голем ден, македонски национален празник, и оддава почит на вековната револуционерна борба, како и на пожертвуваната, несебична, бескомпромисна и истрајна активност на македонските револуционери низ историјата. Жално е дека на овој пат, патот на идеалите за слободна и независна Македонија, ги изгубивме некои од своите најдобри синови, но токму тој пат и таа посветеност ги изнедрија најсилните борци за слободна Македонија. Ние не мислиме да правиме политика, ниту на други да им дозволиме да прават политика со Македонија. Нашата борба за нас е живот или смрт. Ние нема да дозволиме други да решаваат дали ќе живееме или ќе умреме, ќе рече Гоце Делчев, со жестина одсликувајќи ја својата решителност и пожртвуваност кон македонската револуционерна борба, слика на духот на македонската револуција и македонските револуционери. Од плејадата македонски борци и во нивна чест на овој голем ден ќе ги споменам пионерите на оваа револуционерна организација: Иван Хаджи Николов, Петар Поп Арсов, Гоце Делчев, Пере Тошев, Ѓорче Петров, понатаму славните гемиџии Јордан Поп Јорданов, Павел Шатев, Петар Манджуков, Славе Мерджанов, Петар Соколов и сите други спомнати и неспомнати славни имиња кои живеат на тие свети страници на македонската историја. Ние сме им должни и благодарни што го вградија најдоброто од себе си за доброто на својот народ. Нашиот долг кон овие големи македонски синови ќе го одолжиме така што Македонија ќе ја направиме земја на среќни луѓе, горди на своите предци и пожртвувани за своите потомци. А денес, после 16 години македонска независност, гордо стојам на оваа сцена, затоа што вековната револуционерна борба вроди со плод. Млада, но силна и перспективна земја, Република Македонија, веќе чекори по патот на евроинтеграцијата. Има уште многу борби што македонецот треба да ги извојува, но со силата на своите предци, преку делата на своите чеда, ќе извојува светлината на ова македонско небо. Нека ни е честит денот! А сега го поканувам председателот на Македонската академија на науки и уметности, господинот Цветан Грозданов.